Традицијата со носење мартинки датира многу одамна. Со конец во црвена и бела боја почнале да се изработуваат и да ги носат младите момчиња и девојчиња. Во минатото во македонските градови се правеле разни паради на кои земјоделците ги презентирале производите, војниците оружјето, а домаќинките облеката. Обичајот понатаму се променува и започнува изработката на мартинки. Мартинките симболизираат среќа, мир, се ставаат на почетокот на месец март, замислувајќи си желба која понатаму треба да се исполни. Овој обичај датира уште од античкиот период, кога во македонските градови се правеле дефилеа, разни паради и луѓето од разни професии ги покажувале своите производи. Треба да се напомене дека во тој период новата година започнувала на 1 март, односно не постоеле празни месеците јануари и февруари, и на тој начин се одбележувало и почетокот на новата година, а не само на пролетта и потоплите денови. Штипјани на терен со поделен став. Дел од нив носеле мартинки, друг дел никогаш не носеле, но ја знаат традицијата и обичаите поврзани со нив. Ја вчера и купи, правеше и на дечињата, ама сега са големи и вчера купи и така. Сабајле си ги стави на раката и така. Мартинката е за здравје, за мир. Дрво или под камен стават го некаде и така. Праве се со бел и со црвен конец, или плете со рака или со игла. Чингелачка и така. Да, да, носиле сме. Носат, носат, гледам, рекламират. Почнува пролет, дека и да е убаво време. Тоа. Така сум слушнала, а не знам. Е, носат, ама и тоа забравија младеж да прават веќе. Врзувале ги некаде, де, не правам, не сум правила, нити сум. Гледам дека прават, али толку не сум заинтересирана. Носат се, носат се, старите што кажуваат, носат. Сабајле на внуките правиме, радуваат се. За среќа, за здравје, за тоа највише кажуваат. Кога се носат? Е, па, не знам. На дрво после што се закачувале, а колку дена се носат, како е? Овој обичај со носење мартинки е прифатен и во многу други земји, а е внесен во УНЕСКО како дел од културното, светско и нематеријално наследство. Обичајот со носење мартинки завршува месец дена откако мартинката ќе се стави под камен. Се верува дека ако по еден месец се крене каменот и ако има мравки, значи дека годината ќе биде среќна и берикетна за оној кој ја оставил мартинката под каменот.